Како дел од проектот „Дарувај орган, подари живот“, денеска во просториите на библиотека „Искра“ се одржа трибина на тема „Донирање на органи, ткива и трансплантација за граѓаните од Кочани“. На трибината учествуваа ученици од кочанските училишта, како и претставници од невладини организации. Во рамките на проектот „Дарувајте орган, подарете живот“, денеска Црвен крст на Република Македонија, Општинска организација Кочани, спроведува трибина на тема „Донирање на органи, ткива и трансплантација“. Самиот проект се реализира од страна на Црвен крст на Република Македонија и Општинската организација е една од 10 општински организации која е вклучена во имплементација на овој проект. Досега се реализирани две едукативни работилници на истата тема и како последна активност од овој проект денеска реализираме трибина. На самата трибина поканети се претставници од самите училишта, значи младинци од двете средни училишта, претставници од локалните институции и невладини организации. Целта на оваа трибина е подигање на свеста кај населението за значењето и важноста за донирање на органи, трансплантација и ткива, со цел едукација на општата популација. Инаку, досега во рамките на овој проект се реализирани две едукативни работилници на истата тема.